Да. Локалната самоуправа и јавното претпријатие Исар заеднички успешно ги реализираа проектните активности на улицата Вардарска. Водоводната и канализациската линија се обновени. Таму се насадени и дрвореди, а улицата е оспособена за растеретување на сообраќајниот метеж. Како што сами знаете, оваа улица беше рак рана, беше тесна за минување. Имаше голем број проблеми, имаше голем број сообраќајки, имаше голем број проблеми кога ќе најдеш атмосферската вода, имаше голем број проблеми со канализацијата. Ние како јавно претпријатие успеавме да посадиме некаде околу 80 дрвца долж улицата лево и десно. Променивме некаде 400 метра канализација, го сменивме водоводот, а градоначалникот на општина Штип ја прошири улицата, ја асфалтира улицата и направи тротоари за да бидат безбедни на самите граѓани на град Штип. Сето ова го направивме со цел да граѓаните на општина Штип, односно жителите на улица Вардарска кои што живеат овде, и не само на Вардарска, бидејќи сами знаете дека голем број возила гравитираат низ овој дел во градот, го направивме да можат граѓаните да се чувствуваат безбедно, да можат кога ќе возат да го скратат самиот пат на сообраќај кога одат во центарот на градот, се со цел да уживаат во благодетите кои што ги прави локалната власт. Екипите на работната единица Водовод и канализација на јавното претпријатие Исер интервенираа за квалитетното поставување на водоводната и канализациската линија низ Вардарска. Вредноста на инвестицијата е 3 милиони денари. Работна единица Водовод и канализација изведе комплетно нова канализаciона, водоводна и атмосферска канализација во вкупна должина од околу 400 метра, каде вкупната инвестициона вредност е во висина од 3 милиона денари. Низ Вардарска водоводната линија е комплетно променета со приклучоци од профил ФИ 110, канализацијата е со профили ФИ 400, а мрежата за отпадна атмосферска вода е обновена со профили од ФИ 1000.